Се реконструира дворот на црквата Свети Спас во Штипско Ново Село. Дотраените и скршени плочи се заменуваат со нови и наскоро ова место ќе биде целосно уредено. Тука ќе се постават и делови од урбана опрема, потоа делови од црковните предмети кои се во служба на црквата за време на верските обреди, односно ќе се направат неколку шандани, а ќе се работи и на хортикултурно уредување на дворот со посадување на повеќе чемпреси. Моменталните активности се продолжение на низа реставраторско-конзерваторски работи кои во изминатите две години се направија на овој објект. Реконструкција и конзервација на кровната конструкција на црквата, конзервација на фреско живописот на црквата и еве сега ги конзервираме дворното уредување и сите овие активности се финансирани од страна на семејството Милеви, односно Елизабета и Панче Милеви од нашиот град. Малата еднокорабна црквичка е изградена во 1369 година од страна на војводата Димитар и таа е една од најпрепознатливите објекти за Штип и Ново Село. Црквата последен пат беше конзервирана пред повеќе од 40 години, а сегашното освежување е даде нов сјај на објектот, кој повеќе од седум векови ја чува и пренесува христијанската традиција на овие простори.